Со тешки изгореници на лицето и целото тело, 87-годишна жителка од Пробиштип заврши на клиниките во Скопје. Таму таа стигна откако во нејзината куќа избил пожар, а таа не успеала на време да се засолни. Од домот во пламен ја извадиле пожарникарите, пошто таа итно е пренесена во Штип, а оттука поради сериозноста и тежината на повредите е препратена во Скопје. За сега не е познато како дошло до пожарот и тоа е работа која ја истражува полицијата. Единствено познато е дека огнот тргнал од дрвата кои биле наредени пред куќата на старицата. Увид на местото на настанот извршила увидна екипа од полициската станица Пробиштип и инспектор од Дирекцијата за заштита и спасување. Пожарот е локализиран од страна на противпожарната единица во Пробиштип, се работи на утврдување на причините за настанување на пожарот. Дали во конкретниот случај се работи за намера или случајно избувнат пожар, ќе утврди полицијата. Она што е евидентно е дека од почнувањето на сезоната на греење досега, бројот на пожари на затворен простор е во пораст во сите општини од источниот регион. Во најголем број случаи, причина за нив се неисчистените оџаци. Апелирам до нашите сограѓани во зимскиот период да внимават на своите оџаци, бидејќи овде доаѓа најмногу до запалување. Исто така, во зависност од инсталацијата, односно застареноста на инсталацијата во нивните домови, да внимаваат на грејните тела, бидејќи овие нанесуваат пожари и тоа се пожари кои нанесуваат големи штети. Од почетокот на грејната сезона, пожарите изгореле стотина објекти во регионот, а материјалната штета се мери во илјадници евра.